Државата на сите страни расфрла пари позајмени од странство, а тие пари ќе завршат набрзо, односно во септември, и тоа кога ќе дојде ударот врз економијата, алармира главниот советник за економски прашања при Стопанската комора Зоран Јовановски. Според него, тогаш ќе дојде ударот и моментот на вистината, како што се намалување на платите и се останато. Дека ситуацијата е повеќе од лоша на економски план, потврди токму Јовановски во телефонски разговор за Алфа. Ни рече дека токму затоа и јавно реагирал. За изјава не беше расположен, па затоа ни рече дека се што имал напишал на неговиот статус на Фејсбук. Е, тогаш ќе сватат сите дека или ќе носат маски и ќе бидат дисциплинирани, и здравствената криза ќе се стави под контрола, и фирми веќе работат, а буџетот државен колку толку ќе се полни, или ќе има тешки економски последици, помали плати и отпуштања. Жално е што ситуацијата со корона кризата не можеме да ја надминеме со свест и разбирање, па затоа ќе научиме на потешкиот начин, вели Јовановски. Според него, тоа било затоа што кај голем дел од населението постоела, како што вели, генерална безгрижност. Кај администрацијата платите си доаѓаат во цел износ, пензиите исто, работел не работел приватниот сектор, за државниот сектор е се исто, како и пред коронава. Дел од приватниот сектор исплаќа минимални плати само за да не отпушта. Дека Македонија е задолжена до гуша, претходно потврди Европската комисија, која во последниот извештај ја смести земјава на дното според економскиот раст. Друштво на Македонија и прави само Албанија, па така сме единствените држави во Западен Балкан кои лошо котираат во првите три месеци од годинава.